ниту еден настан во Европа не може да помине без кинеските производители. Во Минхен ги имаше 10. Има новитети, но настапот им беше некако воздражан, како да не сакаат да привлекуваат премногу внимание за да не добијат уште некој процент царини. Меѓу оние кои настапија, посеопфатно се издвојуваше Чанган, кој премиерно во Европа го покажа компактниот кросовер Deepal S05. Кинезите положуваат големи надежи во него, зашто основа им се модерниот изглед, практичноста и цените, кои стартуваат под 40.000 евра. Понудата се состои од две верзии, со 268 коњски сили и посилната со 2 електромотора со вкупно 429 коњи, а автономијата се движи меѓу 445 и 485 километри. Секако, место на нивниот штанд имаше и за веќе присутните на пазарот модели на Аватар. Дека е подготвен за освојување на европскиот пазар, покажа и ГАК, чија намера е стариот континент да стане еден од нивните најголеми извозни пазари. За остварување на овие амбиции подготви армија електрични возила за кои се разгледува и можноста за локално производство за да се избегнат царините. Најмногу типуваат на компактниот хеджбек Ion UT и средно големиот кросовер Ion V. Лани оваа државна компанија која во Кина е партнер на Honda и Toyota продаде 2 милиони возила, од кои извезе 127.000. По сериозен настап имаше и Аито. Беа изложени неколку модели кои на прв поглед не изгледаат толку атрактивно, но тоа се менува од корен ако се знае дека се настани како плод на соработка меѓу Huawei и групата Ceres. Нудат напредни технологии, флексибилни погонски склопови и конкурентни цени со кои би можеле да ја раздремаат кинеската понуда на европскиот пазар. Но за тоа ќе треба време кои тие го имаат на претек. Xpeng во Минхен ја прикажа новата генерација на P7, и тоа гордо нарекувајќи го овој модел прв серијски автомобил кој нуди автономно возење. Поддршката за тоа ја има во системот од 4-то ниво со вештачка интелигенција. Според првите информации, оваа спортска лимузина на европските пазари ќе биде достапна со електромотор со 593 коњски сили и батерии кои ќе овозможуваат автономија од 560 км. Објавено е дека до крајот на овој месец, токму во Минхен, ќе биде отворен и истражувачко-развоен центар. Најстариот кинески производител, First Automotive Works, најави проширување на своето засега доста ограничено присуство во Европа. Тоа ќе го стори преку својата луксузна марка Hongji, чиј новитет EHS5 според нив располага со клучните адути да ги придобие купувачите: голема автономија, висок комфор и пред се безбедност. Со малку поинакви адути пак настапи Beijing Automobile Works, кој под својата марка, невообичаено означена со бројките 212, ќе го нуди робусниот теренец T01 со дизел мотор. Па нека име со среќа.